овде Ангел Геймс. Денеска ќе ви одговарам на прашањата што ги поставивте за 100 субскрајбери постигнато на мојот канал. Фала ви од се срце, тоа за мене е огромна бројка. Никогаш не мислев дека ќе стигнам до 100 суб, но фала ви многу и да почнеме да ги одговараме прашањата. Христијан Цакиќ прашува пет најдобри јутубери во Македонија. На прво место е Рикс, на второ GP, на трето Дарко, па Дејан и Дазик. Илиевски Бојан, гейминг и технологија. Јас би избрал гейминг. Давид Тринговски, кој ти даде идејата за снимање? Идеја ми даде прво Рикс. Го видов како снима, имаше многу субскрајбери, лајкови, сакав, го следев и многу ми се допаѓа видеата и ја почнав да снимам. И после GP го видов и така почнав да снимам. Мартин Ачковски, колку време поминуваш пред ПЦ додека снимаш едит видео? Додека снимам, зависи колкаво е видеото, највеќе 15-20 минути, и додека едитирам видео, толку 15-20 минути. Михаил Димитров прашува, колку вјус имаш на првото видео и дали ќе снимаш Land of Legends? На првото видео снимав Minecraft, имав 200 вјус, а дали ќе снимам Land of Legends, нема да снимам, зашто не ја играм таа игра и не ми се свиѓа. Јован Манов прашува што ПЦ имаш. Еве ти од страна ќе ти пишам што ПЦ имам. Никола Пејчиновски, ќе снимаш ли на англиски? Не планирам да снимам на англиски, ќе си зборам на мојот мајчин јазик, македонски и така. Рамче Преварантот прашува, како е женската? Супер е, како може да биде. Марковски Филип не прашува, само вика, сакаш FIFA World против мене? Суто цапу сум адмена оригин. Ако сакаш ќе снимаме таму трета, четврта епизода заедно со тебе и ќе те аднам на оригин. Давид Трајковски прашува, колку години имаш и што телефон имаш и кои игри ги имаш на него? Имам 13 години, телефон ми е Samsung, на тач, немам игри многу, не играм на игри на телефон, само една имам, Subway Surf. До кај стигнавме? До Александар Горгиевски. Како е со женската? Супер е, не е лошо. Стефан Станов. Во која школа учиш, кое одделение си, што оценки имаш и да знаеш, тренираш теквондо во школата кај што учам? Значи, јас учам во школата Александар Рутаревски, одделение сум осмо, на деветолетка по старо седмо. Имам оценки петки, четворки, тројки и една двојка по математика. Тренирам теквондо, но не знам во која школа учиш, ја тренирам теквондо во Александар Рутаревски, мојата школа, и тоа. Максим Николовски прашува, што би избрал, FIFA или PES? Играм и PES и FIFA, ама повеќе сакам FIFA да играм. Не знам зашто, но повеќе FIFA играм. Одиме со другото прашање. Ѓорѓи Шоилевски, имаш ли девојка? Во претходните прашања одговорив имам, но не кажам како се вика и не поставивте. Борче Славевски прашува, колку години имаш? Исто така во прошлото видео кажав, 13 имам. Душко Атанасовски, како се викаш? Се викам Ангел, има, еве тука пишува, ако не си видел, повторно ти кажувам, Ангел се викам. И Марио Д прашува, играш ли LOL? Исто така одговорив во прошлото прашање, не играм LOL и не ми се игра некако играта, не знам, не ја свиѓам. И тоа беше за овие прашања, драги гледачи. Ако ви се допадна видеото, лајкнете, субскрајбнете, коментирате и се гледаме во наредното. Поздрав!